Во една од нашите последни изданија на Fair Play за оваа година одлучивме да отвориме тема која што во секој случај е важна, меѓутоа знам, сигурна сум дека беше меѓу темите кои што спортската јавност и фудбалската јавност секогаш сака и сакаше да ги коментира. А тоа е работата на сега веќе поранешниот селектор на фудбалската репрезентација на Македонија, тоа е господинот Благоја Милевски. Зад него и зад нас се оние 4 години од неговиот мандат кога се случија многу нешта. Меѓу добрите сценарија, нешто што може да истакнеме е дека Македонија дури 2 години немаше пораз на официјален натпревар, но секако не можеме нити да ги заборавиме двата тешки порази кои што ги претрпевме од Англија и од Велс, кои што, како што реков, јавноста сакаше да ги коментира и се разбира да ги бара причините зошто се случиле. Како и да е, ова е едно од најзначајните титули кои што човек може да ја има кога е во прашање спортската и фудбалската сцена, и денеска наша цел ќе биде да ја слушнеме неговата страна од оваа приказна, како си помина заедно со играчите и се она што нели заедно го споделува во сите овие 4 години. Се надевам ќе добиеме искрени одговори и ќе успееме да дознаеме како низ негова призма сето тоа изгледаше. Тука почнува Fair Play и време е да го пречекаме господинот Благоја Милевски. Мојот денешен гостин беше всушност и прв гостин воопшто во Fair Play, тогаш кога ние ја стартувавме оваа наша телевизиска приказна, беше и моментот кога тој ја презема улогата на селектор на нашиот фудбалски состав, односно на А репрезентацијата. Еве сме од прилика 4 години подоцна, повторно заедно, за да прокоментираме што во овој период се случуваше. Како што реков, тој сега е веќе екс-селектор на Македонија, новото име, оној кој што ќе го наследи, се уште не го знаеме и сме во очекување кој ќе ги преземе обврските. Но како и да е, мислам дека имаме доста теми со овој човек заради тоа што и за јавноста е секогаш интересен фудбалот и она што се случува со фудбалската репрезентација на Македонија. Секогаш е чест и задоволство да посакам добри ден на господинот Благоја Милевски. Драго ми е што сте овде. Добро ве најдов и ви благодарам на поканата да бидам уште еднашка ваш гост. На старт сакам да знам искрено како сте, со оглед на тоа што доскоро ја носевте оваа функција, за вас заврши една, верувам, голема и значајна приказна во кариерата на тренер, односно селектор, така што дали имате некакво разочарување, дали многу размислувате што и како беше, зошто таа приказна не продолжи, или сте сосема окей со ситуацијата онаква каква што сега е? Па морам да истакнам дека чест и задоволството се огромни што бев дел од Фудбалската федерација веќе 11 години, не цели 7 со U21 и 4 плюс 3 месеци со А-тимот. Мислам дека сон е за секој тренер да биде предводник на својата најдобра селекција. Еве да искористам и оваа можност да уште еднашка да истакнам благодарност за сите председатели што беа во мојот мандат и за Илчо Ѓорѓиевски и за Муавет Седини и за Маса Ромерович, кои ми ја укажаа довербата да бидам дел од федерацијата. Сум бил секогаш лојален на куќата наша на фудбалот и секогаш ќе бидам. И посебно е задоволството огромно да работите со личности и фудбалери такви какви што имав јас. Вие што имавте, да. И секако дека на секој приказна, нели, доаѓа и крајот. Горд сум на се она што го направивме, што го постигнавме заедно со момците и со федерацијата воопшто, со сиот мој стручен штаб и логистика и економите и физиотерапеутите, сите се тука вклучени во таа работа и нивна е исто огромна улогата во тој проект и во мојата работа и стварно се чувствувам исполнето и задоволно и гордо за се она што сме го направиле во изминатите години. Не знам дали е така во секоја професија и насекаде во светот, еве ќе направам компарација со мојата и вашата. Ако јас кажам милион добри соодветни работи во етер,
луѓето можеби ќе се навикнат дека тоа го правам, но ако еднаш ми се случи некаков лапсус или грешка, веројатно ќе најдам на многу голема осуда и тоа ќе стане вирално, нели? Па така и во вашата ситуација има многу позитивни факти поврзани со А селекцијата во минатите 4 години, меѓутоа двата тешки порази кои што ние ги претрпевме некако постојано остануваат како прва тема што луѓето сакаат да ја коментираат кога ќе се спомене селекторот или фудбалерите. Нормално во нашите професии, во вашата и во мојата, да, пошто се јавни, нели? Нашата работа е јавна и нормално да е подложна на критики. Секако дека се добро дојдени сите критики, секако дека ќе останат тие два направили две црни дамки во нашата фудбалска, нели, и историја, но имавме и многу поише позитивни. За жал, тие се фактите и не можеме да ги избришиме. Што се однесува до тие два моменти, двата порази, еден со друг сосема се различни. Тој во Англија дојде во многу чувствителен период, каде што веќе започната и транзиција и трансформација на тимот со доста и во подмладување. За разлика од таа утакмица и последниот пораз со Велс е сосема спротивно. Ако ми падна многу тешок поразот со Англија, да, и се уште ме боли, но ја видовме како една прекретница и од таму почнавме со еден друг или поинаков начин на селектирање и на функционирање, што резултираше до ден денеска. Да, тогаш поинакво се сврта сценариото. До надпреварот со Велс од 2,5 години, каде што имавме само еден пораз од Италија во Рим. Бевме 14 надпревари без пораз, со премени само 5 гола, на 13 надпревари поред. Македонија постигнуваше еден или повеќе голови, 6 надпревари во низа победи, без примен гол, збориме за официјални надпревари, каде што тука имате квалификации за Европско првенство, квалификации за Светско првенство и Лигата на нации. Сето тоа жалам што заврши со поразот од Велс, но од една страна, но од друга страна секој има право, мислам на нас и на фудбалерите, на еден лош ден за 2,5 години. Јас би посакал и во иднина да Македонија губи на секој 15-ти надпревар на тој начин. Не мора толку страшно, нас така не боли, јавноста ја боли, но добро ве разбрав во контекст на тоа дека понекогаш може би тој рестарт потоа носи добри работи. Како и да е боли, значи во секој случај. Може ли уште малку подетално да објасниме зошто низ вашата призма ни се случи толку тежок и сериозен пораз од Велс, затоа што и на стартот коментарите беа добро, може би некако ќе преживеевме да изгубиме со помала разлика, но зошто толку да се изгубиме, зошто да ни се случи, да речеме, покатастрофално сценарио од што би замислиле дека може да ни се случи? Секако дека Македонија е репрезентација каде што купори со ростер на квалитетни играчи кои може да бидат конкурентни во европски рамки и на ова ниво каде што е потребно да бидете конкурентни противници од кремот на европскиот фудбал. Во ситуација каде што имавме на тој надпревар доста повредени играчи, тука пред се стандардни и Висер Муслеју и Алиевски кои не беа во можност да се стават во функција на тимот. Од друга страна се тие играчите исти, потполно исти, кои срушија многу рекорди во последните 2,5 години. Јасно ми е, но тоа не го ни спориме туку, што им се случи таа вечер. Немате никаква причина да менувате ростер кој постигнува рекорди, кој е у серија од 14 надпревари без пораз, кој веќе е обезбеден плейоф за светско првенство, втор пат поред, каде што многу поквалитетни репрезентации од Македонија не се ни близко до тој плейоф. И сега доаѓа вечер кој предупредувате еднаш, два пати, три пати дека не очекува и дека како мотивиран противник, Тежок напред, да. Квалитетен противник, каде што играчите му играат
70-80% во премиер лига, каде што мора да бидеме максимално агресивни, максимално фокусирани и сконцентрирани. Од една страна, кога нема да одговорите на тие моменти, неминуван е пораз. Сега, зошто толку висок? Тоа е фудбалот, кога, ако ги анализираме ситуациите поединечно, ние примевме 2 од пенал голови, еден од корнер, еден директно од слободен удар, 2 со шутеви од дистанца, кои од блок поменуваат правец. Значи, сето она собрано негативно во еден натпревар. Се случи. Се случуваат такви моменти, немам пак простор, нити па жебла и намера било која критика да упатам кон некого, што се однесува до фудбалерите кои истите тие ни носеат толку радост. Така да секој има право на лош ден, верувам дека се е собрано таму и ќе продолжат момците по патот што Вие во целиот мандат, кога стануваше збор за младинска репрезентација, таму воопшто не е ни тема, но и во А селекцијата никогаш не вперивте прст кон било кој од играчите, го задржавте тоа, да речеме, ниво, тоа е ваша одлука, да секогаш одговорноста ја преземавте. И немаше коментирање од ваша страна, дури ни тогаш кога сме имали индивидуални грешки на теренот, очигледни се, нели, не може да ги сокриеме. Меѓутоа, овој пат, имаше ли некоја доза на лутина, можеби во вас кон вашите играчи, затоа што не само нивната судбина да им биде полесен патот, туку можеби до некаде ја кроја и вашата судбина сега, затоа што ако не беше тој таков пораз, можеби и се уште ќе соработувавте или ќе бевте дел од оваа приказна. Имаше во вас лутина, зашто не биле поангажирани поинакви таа вечер со односот? Лутина. Не би ја нарекол лутина, но разочарување од начинот на кој што го загубивме тој натпревар. Знаејќи ги, познавајќи ги прво карактерно, фудбалски до детал, нели? Да. Мислам дека не беа ни на 30% од своите можности. Тука бев лут. Зашто не го покажа потенцијалот уште еднашка. Значи, лут, да, ради тој момент, но разочарување, па тие истите ни донесоа толку и толку радости. За мене секојаш ќе бидат биле и ќе бидат феномени, не херои, херои да не се Вие им го повторувате тој збор, феномени. Али феномени. Да. Од кој аспект? Кога играч има такви проблеми у клубот, кога нема минутажа, кога не е во надпреварачка форма, доаѓа на повик од Македонија и он се трансформира за не 360 степени, не можам да го најдам уште зборот како е можно да таков човек прво, фудбалер плюс, се трансформира за толку кратко време во нешто што е конкурентно на највисоко ниво за европски фудбал збориме. Не збориме за домашен. Знаете што? Затоа секој ќе бидат феномени за мене, затоа што они доаѓаат понеделник на собир, некој собир имавме во четврток веќе надпревар. Нема време, јасно е, селекторите генерално немаат време повеќе, да. Селекторот секојаш ќе нема време, но играчот, посебно овие фудбалери што беа селектирани тука, кога доаѓа за Македонија, секоја чест како се трансформира задоволен сте како се однесува кон дресот и кон репрезентација. Секоја чест за секој од нив и капа доле. Сега уште малку за вашиот дел, ова сакам искрено да ми го одговорите. Имаше многу пресконференции и генерално нема да ми се налудите. Слични беа. Мене ми беа слични како новинар од оваа страна. Прашањата горе-долу слични, вашите одговори секогаш коректни, меѓутоа не се случи никогаш момент да вие просто се изнервирате, може би извадите еден список пред новинарите и да кажете еве половина од моите играчи немаат минутажа, да речеме оваа полусезона, никаква, се во тешка ситуација, биле повредени па се рехабилитирале и сега се тука и треба да направат нешто, но тоа вие не го направивте.
во ситуации кога ве прашуваат зошто е играта ваква или онаква. И друга работа често се коментираше и се коментира зошто играме одбрана, зошто нонстоп сме ние со посетна топка и условно молиме Бога да дојдеме до шанса преку контранапад, прекин или како и да е да поентираме. Искрено не осетив потреба да го образложам, затоа што секој кога ќе постави некое прашање треба да биде спремен за тоа прашање. Да. Вие како новинар треба да сте спремни и да ги имате сите тие информации што ги барате од мене јас да ги дадам. Добро. Дека играчите не пола, него 70% немаат минутажа во клубовите. Дека јас како селектор не можам да менувам секој собир нови играчи, него тие се тие, според мене. Дека квалитетот и мојата задача како селектор е да извадам максимум од секој играч кој ќе ми дојде на собир. Дали ментално, дали фудбалски, дали тактички, секако. И јас мислам дека момците не 100%, него 300% даваат своите можности да го исполнат сето тоа што се бараше од нив. На крај на денот, резултатите говорат сами за себе. Дали сме ние успеале у тоа, вадејќи и повеќе од максимум од секој од нив, и они дали го давале и повеќе од својот максимум кога доаѓале да играат за Македонија. Сега еден податок за вашето прашање, дали зашто сме играле дефанзивно, така разбрав, или не сме давале голови? Да, дефанзивно, со поголем посет. Знаат луѓето, нема ми се налутите да кажат досадно е ова. Досаден фудбал за гледање, има нашиот селектор таков тип на филозофија. Зошто? Селекторот, мислам, до вчерашен, е сосема со спротивна фудбалска филозофија од она што го игравме у последните 2,5 години. Така. И бевме навикнати да гледаме. Така така. Добро. Зошто? Затоа што филозофијата е подкрепена на она со што располагате вие. Како селектор е една работа, кога работите во клуб е сосема друга. У клубот си ги бирате вие играчите по она што сте го замислили како фудбалска филозофија. Во националните тимови располагате со она генерацијски што ви доаѓа. Сега, сме имале некои периоди каде што сме кубуреле со напаѓачи. Имало периоди каде сме кубуреле со десни бекови. Имало периоди каде што сме кубуреле во средина, во везната линија или во одбраната. Така да секој сме селектирали играчи каде што имале способност или поливалентни играчи, каде што можат да одговорат на повеќе позиции во различни делови од надпреварот. И ако анализирате мојата работа, дека доста надпревари ние сме менјали информации и системи во текот на надпревари со истите играчи. И тоа не носело резултат. И така да еден податок само на апропо вашето прашање дека не сме играле на паѓачки. Да. Македонија беше во серија од 13 надпревари со постигнати еден или повеќе голови по ред на официјални надпревари. До надпреварот со Белгија во Гент, каде заврши 0-0. И 14 надпревари без пораз, со примени само 5 гола. И обезбеден втор пат поред плейоф за светско првенство, обезбедена промоција од С во Б сегмент, каде што Македонија се наоѓа веќе во топ репрезентации 30 во Европа и не знам што треба повеќе да направи Македонија за некого да го задоволи од сите аспекти. Ја пак ќе повторам дека да, сите сакаме да играме убав фудбал и сме играле, но кога сте во такмичарски ритам и кога играте на квалификации, резултатот. Најбитен е резултатот, а резултатот говори сам по себе. Верувам и дека вие сте свесен
има играчи во нашиот национален состав за кои што можеби пресудно беше низ овие години дека се дел од репрезентацијата, затоа што на клубски план тоа се афектира и дома, верувам, и приватно, ситуацијата им била далеку од сјајна. И можеби е прашање дали воопшто, така ќе се изразам, би останале на фудбалската мапа ако селекторот не препознал дека е време сега да се даде и поддршка и шанса и да се биде од секој аспект тука, и од човечки и од фудбалски. Прашањето ми е дали откако си заминавте, чувствувате дека тие играчи тоа го ценат и го ценеле, биле ли тука да ви се обратат, да сега и тие да ве поддржат и да кажат дека се свесни за ова што пред малку сега го наброев? Дека можеби ако не бил селекторот, ако не била Македонија и тој национален дрес, може и кариерата сега немала да биде веќе. Искрено, никогаш и во животот, што и во приватниот живот и во професионалниот, не правам работи за да очекувам нешто за возврат. Никогаш. Се што сум правел и што ќе правам, го правам тоа затоа што го чувствувам тоа и затоа што мислам дека тоа е правилниот начин на функционирање. Професионално секогаш сум инсистирал и ќе инсистирам на интеракција од страна на играчот, каде што кроз разговор ке ми долови што му смета, што му одговара во тоа што се бара од него. Приватниот дел од нашиот разговор секогаш е присутен, никогаш не е изоставен, затоа што сите сме ние луѓе и во денешно време е најтешко да се остане човек пред се. И тој аспект и таа тема на проблем во приватен живот кој може да се рефлектира во професионално, никогаш не треба да се, според мен, да се занемаре, затоа што секогаш на сите нас е поедовна точка, сите доаѓаме од дома, нели? Излегуваме од дома и се упатуваме кон работните места или кон тоа што не очекува на професионален план. Така да треба да сме прво пред се добри со себе си кога ќе излеземе од дома. За да бидеме добри и кон останатите и кон околината. И така да никогаш не сум очекувал за возот, па и сега во оваа ситуација не гледам уопште нешто, некоја неприродна ситуација. Мојата работа е таква како што е. Благодарност до фудбалерите што биле такви и на крај на нашиот разговор што последниот период со Велсија инсистирав да бидат онакви, да останат какви што се, какви што се и да бидат горди на се она што го направиле. И тоа е тоа. Очекувам само од нив да бидат онакви какви што се, како што биле и да продолжат да бидат пред се добри карактери, а останатото ќе си го постигнат секој поединечно. Ќе може ли во оваа прилика да дознаеме малку повеќе каде пукна тиквата со Стефан Ристовски? Во смисла, вашите изјави и неговите беа дека има некои несогласувања, поинакви ставови, меѓутоа немаше повеќе детали од тоа зашто поконкретно не се согласувате. Дали можеби тоа биле фудбалски теми во поглед на стратегија, како играме, што правиме на теренот, или едноставно карактерно можеби не требало и не можело да соработувате вие двајца? Па пред се би кажал карактерно, затоа што фудбалски мислам дека Стефан се она што се бараше од него и го исполнуваше на терен. Разговаравме отворено како професионалци. Мислам дека малку повеќе време ни требаше очигледно за да се направи некоја хемија меѓу нас, пошто нели со секого не можете да очекувате да се согласувате веднаш, не согласувате, него да имате хемија меѓу себе, но професионално се окей. Ќе повторам дека да, можеби карактерно тука не се согласувавме и кон погледот на оно како би требало да функционираат некои работи вон она што е фудбалски, и тоа е тоа. Сега има секакви наслови, во моментов генерално не знаеме што тоа е можеби вистина или не, меѓутоа се споменува евентуално враќање на Аријана Деми во репрезентацијата на Македонија во иднина. Ќе видиме како ќе биде. Моето прашање е што се случи и зошто Аријана Деми тогаш досега го немаше веќе подолг временски период и престана да биде дел од овој состав. Негов или ваш избор?
негов избор, зашто јас инсистирав и у разговорот со него кога ми каже дека е уморен и од репрезентација и би сакал да направи пауза. Ја инсистирав и понатака да биде дел од нас, но не се осеќаше подготвен да продолжи и окей, тоа ми е одлука за почит. И од моја страна и инсистирав кај претходниот председател да му се направи и проштален надпревар по негов избор, кога баш се сеќам дека тоа беше пред пријателскиот надпревар со Хрватска што го игравме во Риека. Бевме во контакт со него да одлучиме дали сака на тој надпревар или на следниот квалификацијски, мислам дека со Арменија беше во Скопје во септември. Така да немаше одговор од негова страна. Од моја страна беше испочитуван максимално. Добро. Тоа е тоа. Знаеме еве и во нашето соседство, ќе споменам Србија, дека има големи фудбалски звезди, играчи кои нормално заработуваат, што се дел од топ лигите, меѓутоа кога ќе дојде време за репрезентација, селекторите знаат мака да мачат со моментот на его, со моментот на несогласувања, неретко скандали кои што ги тресат сите тие селекции, се потешко станува на теренот нештата да функционираат кога не функционираат вон тоа. Новинарите се тука, пишување, наслови и така натаму. Да сме искрени, можеби не се отвора често таа тема, меѓутоа вие имавте играчи кои што се целосна спротивност на ова. Па начинот на кој што функционирам јас и мојот стручен штаб, каде што инсистираме на таа интеракција од страна на играчите и нон-стоп сме во разговор со нив, мислам дека сите од нас имаме некој его и суети и така натаму. Прво и основно правило беше да сите нашите суети ги оставаме пред да влеземе во хотел, кој сме на собир, и да се ставиме сите во функција на тимот. Само податок ќе ви кажам дека за 11 години ние не сме имале, ама ни најмал инцидент за време на тренинг. Нити па во хотел, што се однесува до тие меѓулјудски односи. Пред да дојде новото раководство на нашата фудбалска федерација, заедно да седнете на маса и да биде нели одлучено дека ќе добиете поддршката, сепак во минатото имаше и директни јавни коментари за вашата работа од луѓе кои што се еминентни во нашиот фудбал. Дали некогаш се налутивте, не дали лично ве навредиле, туку моментот дека генерално тие што се најпознати во нашиот фудбал е некако ред, е логично да дадат максимална поддршка на нашиот национален тим, а не нели интерно да имаме превирање, па потоа јавноста само да ги надополни. Ви причало ли понекогаш кога тие што се чинители во фудбалот знаат да не се толку поддржувачки настроени кон вас и кон играчите, туку спротивно? Прво, благодарност до тоа го кажав во некој интервју сега скоро, до актуелниот председател Масар Омегајич, што по неговото назначување јас имав актуелен договор за уште една година, што ми што ме остави да го довршам. Даде до вербата. Што ми даде довербата и благодарност до него. Но од друга страна, јас и мојот стручен штаб и заедно со фудбалерите вративме на многу соодветен начин. И мислам дека целиот пакет последната година беше доста професионален и онака како што треба да биде. Што се однесува до тие наслови и изјави, не само наслови. Затоа што сигурно знаете и фудбалерите пред се ги слушаат, нели? И самите фудбалери слушаат кога некој ќе каже не го бива селекторот. Мислам, вие треба да се највеќе фудбалерите до мене не допира такви работи, затоа што не користам ни социјални мрежи, нити па ме насочувале или воделе во мојата професионална работа социјалните мрежи. Или пишувањето по социјалните мрежи, или различни мислења или навреди, или секој има право во денешно време да си го каже своето мислење, но сето она мислење кое не е подкрепено со факти, за мене е просто небулоза, нели? Без потребно и ни да се коментира, па уште по лошо
да влие не на допира. Да не допира и да влие на вашето размислување. Така да секој си е одговорен, возрасен и би требало да стои зад своите изјави и навреди. Знам дека не истакнувате, никогаш до сега не истакнавте едно име и затоа нема да прашувам за некаква негативна конотација, еве за позитивна. Има ли некои играчи кои што во овие години ги надминале вашите очекувања? Искрено? Искрено? Сите на број што биле селектирани, посебно во овие 2,5 години, сите што беа дел од тимот, се над моите очекувања. И реално, се уште се прашувам како се трансформираат тие истите кога ќе дојдат да играат за Македонија. Има ли нешто, еве, во оваа прилика, кога размислувате што би менувале во поглед на вашиот мандат? Нешто што може би ви стои како мисла дека требало поинаку да го направите и подобро од она што сте донели одлука да биде? Не. Зашто не? Затоа што секојаш кога се спремате за, мојот случај, за секој надпревар, правите стратегија, собирате сите позитивни и негативни работи што може да се десат за тој надпревар, пред, за време на надпреварот, треба да ги спланирате сите 90 плюс минути, сите негативни работи што ви се дешаваат од здравствен аспект, од ментален аспект и сето тоа да го компонирате во една целина за да функционира. И сега имате тука план Б, кој ако не функционира, план С за време на надпревар што може да се деси, што би може да промените и ситуација на терен. Значи, тие се 4 работи кои морате да се бидете спремни од мој аспект. Мојот начин на функционирање беше таков и секој ќе биде. И затоа не би променил ништо. Од кога ќе се заврши надпревар сега, тогаш е многу лесно сите ние од страна да сме стручни. Требаше вака, требаше онака, па не требаше почетен состав, па требаше ваква формација. Али тоа може да се дискутира од кога ќе се заврши надпреварот. И кога би знаеле што би било, кога би било, не би било ни интересен уопште ни животот, а поготово мојата работа. Не? Да, поготово спортот, така е. Така да не би променил ништо пред надпреварите и пред мојата и начин на кој што сум функционирал како тренер, а од после надпреварите тоа е веќе подолга, поширока тема и добро, но и таа е важна анализа. тема, нели? Затоа што секогаш има и следен и треба се извлече поука од нешто што се случувало. Важно акцентот ни беше да извлечеме што е можно повеќе од секој поединец на или пред и после надпреварот као припрема за следниот надпревар. Сега, ајде прво за иднината на Македонија, а потоа за лично вашата. На нашите момци здравје следната година им предстои прво и основно еден многу важен надпревар. Сигурна сум дека ќе бидете тука да навивате за нив, но дали мислите дека таа смена што сега допрва треба да се случи, ќе може би им помогне, ќе им даде некој нов импулс или пак може би да биде отежнувачка околност што баш сега ни се случува. И ова не е само во фудбалот. И во други спортови некако пред важен момент ние имаме, да ги наречам, турбуленции. Не мора да биде тоа лошо. Само промена како таква треба да се преживее. Ништо јас би им посакал пред се добро здравје, да бидат сите здрави и спремни за тој надпревар. Се надевам дека овој пат ќе отидат и чекор понатака од нашиот прошли. Нели на полуфиналето го поминавме со Италија, застанавме до финалниот надпревар со Португалија, сега се надевам и посакувам да го направат и тој завршен чекор и да се пласираат на светското првенство, каде зашто стварно тие момци заслужуваат, не знам кој ќе биде викнат сега, но сите овие што го изодеа овој пат за да изберат уште еден плей-оф во низа,
заслужуваат да бидат дел од нив, ако не друго, поради тој факт и поради сите тие рекорди и резултати што ги направија во изминатиот период, и се надевам дека ќе гледаме Македонија на светско првенство. А што е кога сте вие лично во прашање? Прво, имате ли во моментов желба и енергија веднаш евентуално да имате некаков нов ангажман, или сега е време за одмор? Како се чувствувате? Има прашање, мислам дека по одмор после на пример со Велс од еден новинар, дали имам елан да водам и понатака репрезентацијата. Јас ќе кажам дека јас како карактер никогаш не ми мањкало енергија, уште помалку емоција, барем кога се работело за македонските селекции, и секогаш ќе имам таа емоција, зашто мене емоцијата пред се ме води во мојата професионална работа. Можеби е лошо од една страна, но е така и тоа нема бегање од тоа. И ќе видиме што ќе ни донесе наредниот период. Имате ли некакви понуди во моментов за тренерска работа? Па секогаш имало, сето тоа е на разговори, преговори, дали ќе биде нешто конкретно, ќе видиме во наредниот период. Искрено, поголема желба би ви била да останете во Македонија, затоа што, да сме искрени, на македонскиот фудбал, на домашната сцена очиено е потребно да биде подобро, и тоа каде подобро тоа што е, или можеби повеќе сакате предизвик што ќе биде надвор од нашите граници? Па јас сум секогаш бил и ќе бидам секогаш да она што е квалитетно ни биде база тука во Македонија, дали се работи за фудбалери, дали за тренери, да сите квалитетни тренери ги имаме тука. И не правам разлика, мислам дека секогаш акцентот на сите нас кои сме вклучени или сме биле вклучени во развој на македонскиот фудбал, гледаме да направиме нешто повеќе, да дадеме нешто повеќе од нас, за да го дигнеме и македонскиот фудбал на уште повисоко ниво. Поставивме овие години некои стандарди. Ја дигнавме малку лествица што се вели на високо ниво, и покажува дека Македонија дека може да биде конкурентна и во европски рамки, и се надевам дека ќе продолжиме во иднина така. Ова ќе биде финално за иднината. Вие бевте човек што работеше со младите и произведовте на некој начин веќе потоа искусни репрезентативци. Сега, додека бевте селектор, сигурна сум дека следевте што се случува во помладите категории. Тоа е природно. Треба да стравуваме каква ќе ни биде иднината што се однесува до нови репрезентативни сили? Па се надевам дека нема да биде така, искрено се надевам. Се надевам дека ќе продолжи овој исчек што направи Шкендија во клубскиот фудбал, дека ќе биде и во иднина и поише клубови ќе следат тој тренд на подобрување на домашниот, на клубскиот фудбал, кој ќе ни донесе и поквалитетни репрезентативци. Уште би апелирал, уште поголема доверба да имаме во младиот играч, во младите играчи кои би требало да ни биде база на сите, поготово на U21 и на репрезентација да ни биде базата во Македонија. Секако дека тие што играат надвор, им посакам да бидат уште поконкурентни во своите клубови, да бидат и со подобра конкурентност и во националниот тим. Да. Ви благодарам многу. Ќе кажам искрено, и низ годините додека имавте вашата функција, секогаш бевте некој кој е достапен за новинарите. Не беше тешко човек да ве добие за изјава, разговор, одговор, како и да е. Затоа ќе ви посакам и вам добро здравје. Убаво да си ги поминете пред се празниците со вашите најблиски, а потоа посакувам се разбира и успеси во она што вие најмногу сакате да го правите. Дај Боже ако тоа е некоја понатамошна тренерска кариера. Ви благодарам и на вас, како куќа, како личност, и да се заблагодарам на сите ваши колеги, на новинарите за долгогодишна соработка. Мислам дека сме имале крајно коректен и професионален однос, што се надевам дека ќе го имаме и во иднина, затоа што тоа е дел од нашата, дел од мојата професионална работа, и тоа секогаш ќе биде така.
Да. Благодарам уште еднаш многу. Ова беше господинот Благоја Милевски. Се надевам дека успеавме да дадеме одговори на некои прашања или дилеми кои што ги имавме подолг временски период во јавноста. Ако е така и ако ние ја заслужуваме вашата доверба, тогаш не се сомневам дека повторно ќе се видиме за 7 дена. Довидување.